Штипскиот граначалник Илчо Захариев не влегува во трката за втор граначалнички мандат. Не се кандидирал на огласот на неговата партија за избор на граначалник. По оваа 4-годишна функција се враќа на фармацијата, објави на денешниот отчет за сработените проекти во изминатите 3,5 години. Ценев дека не треба да конкурирам затоа што добро е кога имате еден мандат, а за тој мандат да направите работи, да речеме, како за неколку мандати. Значи, за овие неполни 4 години јас не отидов на годишен одмор. Значи, моето работно време, знаете, почнуваше од 5 наутро. Овде вратата беше широко отворена за сите граѓани. Сите беа примени и сослушани. За мене се подеднакво битни граѓаните од селото Брез и од центарот на градот. И за мене се она што е направено во овој град, што е направено, е доволен доказ за една успешна локална самоуправа. Захариев во својот отчет истакна дека во изминатите години реализирани се 400 проекти кои Штип го прават центар на истокот, а населението од селата по неколку децении добија вода за пиење и асфалтирани улици. Со изградбата и уредувањето на коритото на река Отиња, централното градско подрачје доби нов лик, а со изградбата на пешачката патека на штипјани им се приближи и убавините на реката Брегалница. Да не нов мултимедијален центар, реконструиран е и домот на млади. Захариев забележува дека со домаќинско работење асфалт добија и голем број на населби во Штип. Во градот навистина се посветивме на комуналната инфраструктура. Некаде околу 140 улици добија нов асфалт. Само ќе набрам неколку тие проекти. Ја асфалтиравме конечно улицата Вида Папиорданова, улицата Мирче Ацев, Тодор Коларов. Ја асфалтираме улицата Каваклија, од деснаците направивме цел ринг околу Сутлакот. Ја асфалтиравме улицата Вардарска. И таа стана неверојатна фреквентна улица и ќе биде полезна сите граѓани на нашиот град. Паралелно со тоа ја асфалтиравме улиците Христијан Карпош, Еврејска, Трст, Стоја Рибата, Вераца и Ревири, Иволола Рибар, Пиринска, Сутјеска. Ја асфалтиравме комплетно патната инфраструктура во населбата Баби. Во изминатите години Захариев вели дека со средства од владата и од општината асфалтирани се и локалните патишта до штипските села, за што се инвестирани околу 1 милион евра. Останува до изградба на неколку локални патишта за кои има и проектна документација. Во својот отчет Захариев забележа дека покривање и реконструкција имаше на градскиот пазар и во бањата Кежовица. Изградени се околу 20 спортски терени во сите населби во Штип, но и за децата во штипските села. Се инвестираше во градскиот стадион и во културните манифестации, како што се Пастрамалијада, Макфест и Штипско културно лето. За наредниот период најави дека на Штип ќе му се случат неколку капитални проекти. Еден од најдобрите проекти кои ќе го направиме е конечно да се направи уште еден мост на реката Брегалница после 50 години. Тој мост ќе биде лоциран, значи во населбата 8 ноември и ќе ги поврзува улиците Борис Крајгер со улицата и булеварот Гоце Делчев кај Алумина. Тоа ќе биде обиколница која ќе го растрети централното градско подрачје, ќе го растрети мостот, камениот мост во Ново село и веќе ќе ги поврзе многу значајните населби, а тоа се Сењак, Дузлак, Баби, каде живее, можеме да кажеме, некаде околу 30% од населението со индустријскиот дел. Во текот на годинава ќе се реши водоснабдувањето на населбите Балканска, Македонка и Чардаклија со изградба на нова водоводна линија од филтер станицата. Во населбата Сењак ќе се гради детска градинка. Ќе продолжи уредувањето на реката Брегалница, а 15 големи улици во градот ќе бидат асфалтирани, меѓу кои улиците кои водат до клиничката болница. Смета дека тој и општинската администрација домаќински работеле, со што долгот за бесплатниот превоз е намален на 200.000 евра. Вратен е кредитот кон Светска банка, остануваат кредитите кон Ебор и Џајка. Во образованието најави и реконструкција на спортските сали во средните училишта.